Оружје и дрога им донесе кривични пријави на петмина жители на регионот. Станува збор за двајца штипјани, исто толку делчевци и еден кочанец, кои последните три месеци биле предмет на полициска истрага. Кај еден од штипјаните и кај кочанецот, полицијата открила пиштол, кој во ноември минатата година бил пријавен за украден. При контрола на патничко моторно возило Хундаи, сопственост на прво пријавениот, пронајден и одземен е пиштол марка Црвена застава и пет куршуми кои се наоѓале во рамката од пиштолот, кој пријавените неовластено го набавиле. Вториот штипјанец пак под камен криел дрога наменета за продажба. Од страна на полициски службеници извршен е преглед над пријавениот, извршен е претрес во домот на пријавениот, при што пронајдена и одземена е наркотична дрога марихуана со вкупна нето тежина од околу 12 грама и 1 грам опојна дрога амфетамин. Дрога е пронајдена и кај двајцата делчевци. Од извршениот преглед над пријавените и извршениот претрес во домот на пријавените, пронајдени и одземени се две стебла од растението канабис, 94 семки од растението канабис и околу 32 грама наркотична дрога марихуана. Петмината жители на возраст од 35 до 40 години од денес се со кривична пријава од полицијата. Зависно од стореното дело ќе одговараат за неовластено тргување со наркотици, односно неовластено држење на оружје.